Собственикот на штипската текстилна конфекција Банки Скот се откажа од барањето за исплата на штета од 29.660 евра, според кое на 9 текстилни работници им се бараше да платат по речиси 3.300 евра, поради тоа што не дошле на работа на државниот празник Успение на Пресвета Богородица. Ова е договорено, а и во писмена форма го добиле на заедничката средба меѓу работниците и представниците на конфекцијата. Тоа го констатира со давање на изјава од која гарантираат за сите работници дека нема да поднесуваат во иднина никаква тужба. Меѓувремено се работниците и работодавецот склучија спогодба, во која спогодба си го раскина заеднички, заедно, договорот за работа, а морам да потенцирам дека работниците не сакаат веќе да работат таму. Со оваа спогодба, 9 текстилни работници веќе од денеска можат да се пријават во Центарот за вработување и да бараат работа во една од 80 текстилни конфекции во Штип. Ирис телевизија уште на самиот почеток ја следеше приказната на 9 текстилни работници. Трајков забележува дека во овој случај институциите експресно реагирале, а настанот будно бил следен од медиумите и јавноста, зашто веќе по поминати 11 дена има и епилог. Може би притисокот од самата јавност, може би случајот стана толку актуелен што вие како новинар го издигнавте на највисоко ниво, затоа што оваа пракса, ако поминеше вака, значи можеше да премине во секојдневие за секој еден работник во Република Македонија. Ние спречивме една ситуација во која што нема да секој еден работодавец ќе се замисли пред да пушти вакво барање за штета, а и работникот ќе мора да постапува согласно законот за работни односи. Денеојве се очекува и трудовиот инспекторат да се изјасни да донесе заклучоци за овој настан. Вакви случаи постоеле во минатото, но ова е прв случај кој беше јавно објавен од страна на медиумите за побарување на штета од работниците од и не дошле на работа на државен празник. Синдикатот во овој случај молчеше. Целата поддршка беше дадена од Сдруженијето Гласно, од каде што забележуваат дека ваков каков што е законот за работни односи е на штета на работниците. Укинатите 24 работнички права мора да се вратат, забележуваат од Гласно, а првата иницијатива е за регулирањето на работното време.